Грчката компанија Мисириен од Кавала влегува во тутунскиот бизнис во Македонија. Од Министерството за земјоделство и Државниот земјоделски инспекторат добиле дозвола да склучуваат договори со македонските тутунопроизводители и да откупуваат тутун во новата производствена сезона. Од компанијата која за прв пат влегува на македонскиот пазар, не сакаа јавно да ги презентираат своите планови, но посочија дека ќе бидат во интерес на македонските тутунопроизводители. Грчката Мисириен отвори свое претставништво во Струмица. До стартот на новата откупна сезона планира да отвори пунктови во Струмичко-Радовишкиот, но и во Пелагонискиот регион. Во првата година од своето работење во Македонија, грчки Мисириен планира да откупи околу 1500 тони суров тутун. Влезот на Мисириен на македонскиот пазар го поздравија и тутунските здруженија, од каде тврдат дека станува збор за компанија која не е позната на македонски простори, но добро котира на грчкиот и бугарскиот пазар, каде има свои центри. Еве, оваа година, да речеме, имаме, покрај досега традиционално присутните, уште една нова фирма која што не е позната за Струмичкиот реон и една која што сега се враќа, беше присутна пред некој ден, пред неколку години. Значи, во сферата на откупувачите и организаторите на производството има интерес и на некој начин тие преку светските берзи се окрупнуваат. Здружението ЈАКА смета дека зголемувањето на конкуренцијата кај откупните компании ќе предизвика зголемување на површините по тутун, кои во Струмичко-Радовишкиот регион рапидно опаднаа. Има села кај што апсолутно се губи интересот. Едно преку намалување на производството, второ преку иселувањето, нема млади луѓе, нема луѓе кои што треба да произведуваат тутун. И на нас, здружението и на Сојузот, целта ни е таа да му кажеме на земјоделецот дека и од тутун може да се живее. Оваа сезона беа откупени околу 23 милиони килограми суров тутун по просечна цена од 217 денари за килограм. Од идниот месец, како што најавија надлежните, ќе започне исплатата на субвенциите кои за прва и втора класа оваа година се зголемени.